Граѓаните на општина Гевгелија по подолго време ќе можат заеднички да ја дочекаат новата 2022 година на градскиот плоштад во Гевгелија. Општина Гевгелија ќе организира новогодишна прослава на градскиот плоштад со локални изведувачи под наслов „Гевгелија заедно во новата година“. Целта е новогодишниот дочек да помине во пријатен амбиент со музика за сечиј вкус, а во изведба на повеќе афирмирани постари и помлади гевгелиски музичари. Значи, на еден од претходните состаноци, од идеите од средби со граѓани, решиме да организираме дочек на Нова година. Не знам точно колку години не е организирано пречек на плоштадот во Гевгелија. Заради финансиската ситуација на општината, значи, ќе бидат артистите и пеачите од нашата општина, од општина Гевгелија. Вредноста на средствата нема да изнесуваат повеќе од 3500 евра за дочекот на Нова година. Ќе биде обезбедено исто и вино и сок за посетителите. Истата ќе започне од 20 часот до 1:30 пополнок. Сарамандов вели дека ќе се води сметка и за протоколите за заштита од ковид-19. На новогодишната прослава „Гевгелија заедно во новата година“ ќе настапат дуото Борис Ќаев и Мартин Костадинов, Оливера Станковска лајв бенд и Фрка бенд, Дејан Малзарков, Панти Реј и диџеј Маткит. Новогодишниот дочек започнува во 20 часот.